Тоа што во моментов се случува, имаме скоро на 11.000 заразени на ден во целата држава и моментално тука на Поликлиника Џемели немаме места, се сите места зафатени, ги праќаме полесните случаи во хотели, каде што се рекрутира нов персонал. Проблемот е што со години се кратат средствата за болниците, за healthcare, за нови машини, за нови лекари, за сестри, за медицински персонал. И ова е продукт едноставно на години на рестрикции од страна на владите кои што доаѓаат, рестрикции во медицината и очигледно на секој буџет се крати, се крати, се крати во медицината, ова е дефинитивен резултат. Во март можевме многу едноставно да се бориме против ваква епидемија, доколку имаше епидемиолошки планови, доколку немавме маски, буквално немавме, доаѓав на работа, ни даваа по една хируршка маска, еве тука, цел ден со пациенти со ковид. И не знам колку лекари се заразија, колку медицински сестри испоумреа и технички персонал. И тоа во една богата држава.